Имаше денови кога се будав и јас правам рефреш, значи имам 60.000 нови во ден. Мислам дека 80.000 беше максимумот што доживам во еден ден, 24 часа. 80.000 фоловери, јас не знам кај се наоѓам, тоа беше стварно лудница. Здраво дечки, денеска ќе се дружиме со Марија Мешкова, или како што е позната за нејзините милиони онлайн следбеници, Zenfluent Марија. Јас кога фатив да истражувам за неа, видов дека има изградено огромна онлайн зеница врз база на нејзините едукациони видеа, кои што помагаат на милиони луѓе широм светов да научат да говорат течно англиски јазик. Таа зеница она има изградено во рокот една година и токму баш на епизодава ќе зборуваме како она тоа се го има постигнато во рекордно време и како успева да монетизира таа зеница. Се надевам епизодава ќе биде корисна и се гледаме на пат. Објасним ти на гледачеве што точно правиш. Која си ти? Од кај е името исто Zenfluent Марија и така натака. Супер прашање. До сега никој ме нема прашано за името, а искрено многу интересна приказна е тоа. Ајде прво да почнем од почеток. Јас сум fluency coach, или на македонски тоа е за течно говорење англиски јазик, значи не традиционален начин на учење, не е тој начин на пример да седнеш и да отвориш книга, да земеш да учиш граматика, знаеш, малко сувопарно и досадно, ја би рекла. Значи, не е тој начин класичен на учење јазик. Тој начин јас не го сакам и не сакам да го пренесувам понатаму како што нас научале у школа. Значи, тоа е чисто се фокусираме на ослободување на стравот, затоа што сите на школа не учиме јазик и после испегаш во реалниот свет. Сакаш дека зборувањето и не ти е баш добра страна. Така да некој, да речам, холистички пристап на некој начин, значи работиме на ослободување на стравот преку некои различни стратегии и стратегии за течно говорење. Значи во принцип тоа го правам на многу интерактивен начин, преку прашања, преку теми кои што се многу актуелни, значи на сите курсеви кои што ги имам, тоа се баш секојдневни теми кои што со сите се соочуваме, значи дали е тоа од генерален англиски, дали е тоа бизнис англиски, секогаш гледам да вклучам две различни видови на пристап. Така да во глобала постојано зборување. Постојано зборување, вистински теми, реални од секојдневен живот. Со вклучено граматика, јас ги викам тие bite-sized, мали делови на граматика, некои структури што се користат, вокабулар и сето тоа да биде баш интерактивно, да им биде интересно на сите. Значи, тоа е тоа што го правам. И користам, социјални медиуми, значи, тоа е на мојот начин на презентирање на себе си пред јавност. Значи, така и го почнав. За името? За името, да. Името, многу се мислев, искрено, како да се викам, имав една цела листа, има една страна и гуглав да ми генерира име, ништо не ми се свигаше. И окей, ајде тогаш седнав да размислам што е, која ми е мисијата, како сакам да се презентирам, што е тоа што јас ке го правам. И, значи, говорење, fluency, првичниот дел, zen fluent, у ствари zen е нешто насмирено, stress-free, окей, тоа е моето мото, значи да учиш јазик stress-free, значи zen fluent и моето име, Марија, така некако го склопив, имаше као термин zen fluence, ама јас бев као е, пошто е за личен бренд, ајде нека биде stress-free learning English. Найс. Nice. Сега тука ни многу малце спомна од твојот introduction, социјални медиуми само, ама ти уствари, тоа е според мене и уникатното, кај тебе барам нашиот пазар, ти имаш на Instagram 1,1 милиони followers, на TikTok имаш скоро 600.000 followers, на YouTube имаш скоро 100.000 followers, сега се значи имаш скоро 2 милиони followers и кој што гледав, кој што дека прави фрисаш, се тоа го имаш постигнато последната година дена. Интересно е, да, во последната година дена, но најголемиот growth беше за 2 месеци. Буквално од 1000, можда и месец и пол, лажам, месец и пол. Од 1000, зборам сега конкретно за Инстаграм, од 1000 или од 0, можам да кажам, 1000 беа луѓе што ги знам, значи што си живееме, пријатели, другари, роднини, слично. Најголемиот growth, значи буквално од 1000 до 1 милион беше за 2 месеци. Ама конкретно, да, ако правиме мојот така, да, на февруари почнав 2022. Во март почнав со YouTube и од тогаш наваму, значи
најголемиот, да речам, viral growth се случи во септември, септември и октомври. Тие два месеци беа клучни. И што се случи тогаш за токав growth имаш? А јас правев контент, бев моја, се смеам, значи тоа правев контент како контент машина. Буквално имав една стратегија која што буквално секој ден постирав. Тоа беше, седнувам, планирам, правам ресърч и буквално постирав секој ден. 6 месеци и седмиот месец добив резултат. Значи тоа беше константно. Викенд, секој ден, дури некојаш и по 3 видеа на ден ставав. Значи буквално многу контент правев. И на почетокот немаше никаков резултат, нели, по 20-30 лайка, никаков рич, што е нормално. И добивав, нели, алгоритмот ти праќа луѓе само од Македонија. Така функционира на почеток. И после тоа, искрено не знам што се случи. Наеднаш. А тебе содржината на англиски? Тя, целата содржина е на англиски, да. Буквално и на стори, секаде постојано разборам на англиски. Тоа им беше главната причина, не, да привлечам луѓе од цел свет. И 6 месеци ништо, мислам, или минимално, и 7 месец, бум. Да. Има некоја како формула позади тоа? Знаеш што се смени или едноставно... Формула, мислам дека, да, формула влијат многу работи, искрено влијат многу работи. Јас влегов многу сериозно во сето тоа, не влегов као ај да пробам. Едноставно знаев дека тоа сакам да го правам и влегов многу сериозно, со план, со стратегија, со направени, буквално правев унапред цел план. Значи, јас снимам, правам прво ресърч, седнувам, правам ресърч, пишувам со скрипта, постојано работам со скрипта, значи не е тоа нешто, јас ке спуштам камера и ај ке се снимаме. Тоа цело време се е испланирано. Сите планови се унапред, кажувам, еден месец, на почетокот кој имав многу време, кога правев само тоа, значи само контент, дури можев, имав словно време да направам и за 2 месеци унапред. Значи, буквално снимам скрипти, ресърч правам на вирал работи, ресърч на тоа што луѓето прашуваат, значи ги наоѓам pain points. Значи, тоа е мојата стратегија. Едноставно, многу добар ресърч би рекла, формула, да видиш што се бара, да најдеш некој pain point кој што може би не толку е зборуван, може би е малку контроверзен. Во мојот случај тоа беше зошто да учиме јазик на таков начин, традиционален и досаден, која можеме да учиме на ваков начин, да даде поголем резултат. Во тој период не видов толку многу зборување за тоа, па јас си го земав као окей, ова е као геп во маркетот, ајде јас да земам да правам видеа за тоа. Буквално real life, нешто што на сите ни треба. И постојано контент. Јас мислам дека тоа беше кај мене клучно за успех. Постојано. Значи, консистенси и унапред планирање и на крај. Се сеќавам само, сега кога ме прашам и текна, една страна со 1 милион фоловери, случајно од TikTok ме виделе и го земале моето видео кое што патем се уште на Инстаграм не беше објавено и ми го објавуваат. Со кредитс. И после тоа, веројатно од странава, некои луѓе ме видоа, почнаа фолоу и следниот ден се разбуди со нови 1000. Не поминаа неколку сати, 2, 3, 4, следниот ден имав 10.000 нови. И после тоа имаше денови кога се будав и јас правам рефреш, значи имам 60.000 нови во ден. Значи, мислам дека 80.000 беше максимумот што доживам во еден ден, 24 часа. 80.000 фоловери, јас не знам кај се наоѓам. Тоа беше стварно лудница, стварно беше лудо. Тоа сигурно е луд, некој јак хај, а? Па, веројатно, не знам, едно видео отиде вирал, сега вирал, зборувам, значи отиде милионско видео. Со милион views, reach, engagement, многу јако. После тоа, секој што оставав, секој идеше милион. Или преку едно. Значи, буквално беше брзо. Добро, и до тоа што го немаше монетизирано тоа никако, така? Не. Кога ти усвари имаше можност да го монетизираш нели, тој фаловинг? Интересно е тоа што само што еве веќе како почнував да постигнувам 200.000, 300.000, 400.000, јас веќе имав идеја дека сакам да направам курс, кој што е пак, да кажам, нетипичен од тие што ги има на пазарот. И кога почна тој growth, кај мене се јави еден огромен pressure, значи имав стварно јак притисок, пошто имаше многу demand. Постојано добивав по 100, 200, 300 во ден пораки, курс, имаш ли курс, кога ќе има курс, кога ќе има курс. И сега, пак си неискусен, ја и претходно имам работено со маркетинг, ама пак не си искусен да го хендлаш некако тој притисок. Значи, има demand, а јас не сум готова.
И сега рачуне, расте каналов, не знам што се случува, почна и TikTok. Значи, јас, мојата теорија дека една мрежа која ќе тргне, тргаат сите. Кај мене прво почна од TikTok, малце имаше некој, имав ја по 200-300 views, се јавија некој видеа така што беа подобри по 1000-2000-10000 views, повлече Instagram, почне YouTube и се се случи во исто време. И сега јас ми се трошеше контентот кој што ми беше спремен, истовремено спремам курс, буквално јас работев сама, немав никаква помош, имав само видеоедитор кој што ми ги едитуваше за YouTube видеата, патем постирав по две YouTube видеа неделно, и таков некој хаос, и ми се створи огромен притисок што побрзо да направам курс. И мислам дека курсот, првиот курс, да, беше во декември, значи после, како ќе му дојде, после 9 месеци. После 9 месеци, одма, откако допрев 1 милион, го извадив првиот курс. Mm-hmm. Значи тоа беше првиот начин на монетизација. И како беше структуриран тој курс? Онлайн на курсот, значи на Zoom, не е таков снимен, целосно е со мене. Значи има два пати неделно, три пати неделно на Zoom, јас го креирам на како слайдс и вклучени се 6 видови на обични, као real life English, некои теми и 6 са бизнес. Така ми се сите структурирани курсеви. Значи тоа е курс кој што јас ги водам константно, значи тоа се часови со мене. Тие што ќе одберат имаат часови константно се со мене и нуда ми поддршка 24/7 на WhatsApp, значи така е начинот на комуникација. Буткемп е тоа, колку долго тоа? Тоа е буткемп, да. Трае еден месец, супер интензивно е, затоа што освен тој час, они се среќаваат сами во група или имаат партнер со кој што треба да комуницираат и три пати неделно имаме час или два пати, зависно од тоа колку се слободни. Mm-hmm. И колку имаш буткемпи такви направо за сега? 2-3. Моментално сме на третиот и веќе во план сме за четврт. Mm-hmm. Мислам, четврт пат, тоа се уствари имам два левела, но оние што се intermediate level на English, значи средно ниво и напредно. Сега во февруари го изводив на предниот. И сега што ти си сама за се, ги креаш курсевите, ги држиш курсевите, ги рекламираш, ги маркетираш? Значи и маркетер, и sales person, и буквално се. Се, освен видеоедитор, имам што ми ги работи само YouTube видеата. Другите видеа што ми се за Instagram ги правам сама. И што мислиш сега, еве, од наредниот чекор што треба направиш за да идеш на наредно ниво од предприемничка страна, еве, или за курсот и да се, како, зашто моментално се правиш. Планираш да вработиш некој да ти помогне со нешто? Да, тоа е планот дефинитивно, затоа што не се постигнува првично и баланс према себе. Моментално имам аутсорснато virtual assistant, ама некако гледам дека не ми е тоа првично тоа нешто што ми треба. Што прави virtual assistant? Ми прави контент на Canva, ми креира контент, ми прави имейл кампањите, моментално тоа, и ми ресрчнува контент. Тие три работи можев да и ги делегирам и ги дадов. Само лоша, има позитивна и негативна страна. Позитивната е тоа што супер, нели, константно е тука, ама негативната е тоа што тие луѓе се луѓе кои што имаат basic knowledge во многу работи. А мене ми треба expert knowledge. Mm. Затоа што незиниот basic knowledge со многу грешки, плюс тоа е од Филипините, па јазикот не го знае добро, за мене тоа не е окей. Значи јас веќе постирам баш професионален контент, ми го прави basic level, па морам јас да го доправам. Сватив ете еден месец дека не иде така, така што дефинитивно ја правам план за да вработам тим. Значи да имам тим првично, маркетинг, ке ми требаат и уште две или три English teachers кои што ќе ми помагаат, затоа што сум во план да правам други курсеви. И тоа, буквално на тоа работам. Последна недела ја, тоа ми беше работата, да направам план. Цела академија ќе правиш? Да, академија. Nice. Од технички аспект, како е структурирано тоа? Рече Zoom за процесирање на плати, вебсајтот, тоа како го среди? Вебсајтот е WordPress, обичен вебсајт. Пејментот е преку Stripe или PayPal, зависно како, најчесто е преку Stripe, ако некој побара е преку PayPal. И тоа на Zoom се часовите, значи така е начинот на комуникација. Окей, кул. Добро. Што, значи, речем, што е првото нешто, онака, кој е првиот имплој што би го земал сега, за најшто, што мислиш дека најшто ќе ти помогне? Тешко прашање, тоа се мислам што би можело прво, затоа што сум во буквално во период кај што се ми треба. Се ми треба, затоа што веќе стварно не постигнувам. Мислам дека првично би вработила
English teacher, некој што е во таа област, кој што ќе може да ми помогне, затоа што главна цел ми е сега да изработам ето таков курс кој што ќе биде снимен. Mm-hmm. И после, не знам, ми треба технички Canva експерт ми треба, затоа што јас се уште работам на таа страна со контент, кај мене не престана. Значи, константно правам нов контент. Графички дизајнер. Графички дизајнер, да. Да, ја мислам дека, нели малце зборувавме оф кемера, дека наредниот чекор би ти било да го продуктајз, нели, услуга да шо нудиш, каде што ќе биде баш на курс, каде што после може да се продава индивидуално, а не мора да ти беше инволвирана во самото извршување на услуга, да постојано. Да, постојано не, ама во овој нич мислам дека дефинитивно треба да сум вклучена. Гледам дека натаму оди некако сите сакаат персонализиран пристап. Mm-hmm. И да не биде еве ти го курсот, земи го, купи го и тоа е тоа. Сепак е јазик и сепак треба си вклучен да им дадеш платформа каде што ќе можат тебе да те гледаат и заедно со тебе да зборуваат, затоа што сите го сакаат тоа. Mm-hmm. Сега да, лесно е, јас можам да вработам уште 2-3 да им речам ќе имате час со овој, ќе имате со тој. Не е така, не е тоа добар начин. Мм. Океј. Okay. Интересно. Еве ти можеш да ми даш совет, не знам, што мислиш дека ја би можела да вработам прво од твој аспект? Па, знаеш како многу попаметни и поискусни луѓе, нивниот совет е тоа што највеќе моментално ти троши време, а не сакаш да го правиш, тоа треба да биде првото, што тој првиот човек, што така да, кој е одговорот на тоа прашање би да прашал. Така е, се слагам. Па да, од таа гледна точка почнав и јас. Ако го потрошам целото моје време и енергија да направам курс, се друго ќе ми остане, а јас сум добра во маркетинг и селс, така да на тоа не би делегирала се уште некој. Океј, можам да земам помош, ама ми треба некој кој што на пример ќе ми го прави тој ресерч што се стави во курсот, едноставно ќе ми помага во изработката на курсот. И затоа и да, баш за тоа. Фокусирај се на тоа што е добро, а тоа што не си добра, можеш да вработиш да си да платиш на место твоето време со пари. Така е. Океј. Ај се малце наназад, на самиот почеток. Тука си сега, пред тоа, што работеше, како дојдов дека, како почнав со англиски, и од кај сакаш најрано почнеш, што мислиш дека е релевантно, па кидема тоа? Уф, релевантно е уште како која бев мала, и не можам да кажам ништо друго освен тоа да се вратам скрос како мала, кога бев, не знам, некој 6-7 години, прв пат кога се соочив со англиски. Се сеќавам дека ми беше омилен предмет, од секојаш ми било омилен предмет. Нешто од секојаш ме влечеше кон тоа, не само англиски, туку кон тоа како едукација, јас да го пренесам тоа знаење. И сега ќе ти кажам приказна, буквално чиста вистина. Се враќам дома, се сеќавам, тоа ми е првата меморија од детство, се враќам дома, се заклучувам во соба, си ги редам кукли и се што имам, како да ми бидат мои ученици, тоа што сме го учеле на школа, јас им го предавам на, тоа ми е како некој вид, јас сум си повторувала у ствари и јас си лепам, си имав едни на табла, си ја лепам и си предавам англиски, значи тоа го памтам, буквално така беше секој ден. И толку што го сакав тоа, постојано глав цртани, па после си зборев сама по дома, се слушав песни, значи тоа е некоја љубов кон ето тоа, ама не можам само да кажам англискиот, него буквално изборување јавно, пренесување знаење, така работа со луѓе, тоа ми било секогаш страст. И завршувам основно, малце да идеме напред, окей, завршувам основно, се запишувам во средно и тука можам да спомнам еден момент кај што сваќам дека мене тој начин. Ајде, ке седнеме во клупа, ќе отвориме книгата и ќе учиме збор по збор. Толку некако демотивацијски делуваше на мене. Јазикот е нешто исклучително креативно и нас не го предаваат како, ајде, вокабуларот, ќе го преведеме зборот. Океј е тоа, не викам дека не е океј, до некој одреден степен. Океј, имавме основа, ама веќе постојано секоја година се повторуваше некако истото и тоа беше за мене страшно демотивирачки, некако тука имав дури период кај што англиски беше колеле, имам англиски час, досадно. И некако таа љубов спласна. Може би си стоела некако, ама си спласна, си се трна настрана. Завршив средно, не знаев што понатаму, не имав некој да ме упати, сите ти зборуваат, ова запиши се, а сакам на факултет. Тогаш имав мислење, нели дека факултетот е окей. Okay. А сега? Па сега е 50-50, можам да кажам, некако поинако ги гледам работите. Што мислиш, како кој традија на факултет? Сите традија на факултет? Апсолутно не.
Апсолутно не, мислам дека не, апсолутно нема потреба. Еве кој не треба да иде. Како? Кој не треба да иде? Да одговорим на тоа прашање. Кој не треба да иде, па тој што можеби има некој предприемачки дух што сака, што знае што сака, можеби што знае што сака понатаму или да не знае, има некаква желба. Па може би ќе се насочи кон нешто преку некој курс или нешто друго, но не мора да значи дека мора да се иде, баш особено не во денешно време. Особено не затоа што нема подобро време од денес да почнеш нешто свое и да направиш нешто свое и да надоградуваш skills. Секако дека има позитивни страни ако одиш на факултет, апсолутно, особено за делот на нетворкинг, ќе запознаеш луѓе, ги билдаш тие персонални skills и сето тоа, нели пак. Зависи за кој факултет, јас сам можам да зборувам од за лично мојот факултет, јас ако се вратам, јас не би се запишала. Ти беше на? Јас бев на филолошки, насока, превод и толкување. И тоа е многу интересно. Јас цел живот сум сакала да бидам едукатор, а не се запишав на наставна насока. Чисто таа причина. Затоа што јас не видов дека е такво нешто ја можам да работам. Додам да бидам наставник. Со, да кажам, не толку голема можност за напредок и затварање во една коцка, каде што имаш учебник и го учиш јазикот на тој начин и тоа е тоа. Добро. И после, значи, на факултет? Се запишав на факултет затоа што единственото нешто што ми одеше беше јазик и бев во фазон као, ајде, ке пробам да се запишам на јазик, да видиме како ке иде. Буквално, стварно не знаев. Имав као идеја да запиши се на праве, на новинарство, па тогаш ми одеше, наш, препознаваа луѓето кај мене, јас дека цело време сум се снимала, ама тоа по дома. Неколку пати ми спомна, шо као се снимала, шо ај малце повише да влези во тоа. Па, сега си гледам, снима влогови. Да, стварно влогови. Си природна пред камера. Да, си снима влогови и тоа бевме на екипа на школа, која си снимавме влогчиња, си се снимавме, ајде, ки си правиме интервју, тоа беше знаеш, за фракација, ама буквално јас ги водев тие влогови. Правевме како емисии, не знам, значи тоа се некои баш глупости, ама од секојаш тоа мене ме привлекувало. Или дома ќе си пуштам камера и ќе се снимам како си зборувам на англиски. Нешто со мојот бесик вокабулар во тоа време. Значи, буквално е така. Тоа ме интересирало, ме влечело и сум си го правила во слободно време. Да се вратам на претходното прашање, да, се запишав на факултет. И јас во крај на прва година, јас кога видов како функционираат работите на факултет по англиски јазик, каде што предавањата беа на македонски, и не ми беше воопшто логично и повторно некако се врати така, учиме advanced English, учиме некој понапреден англиски, пак се случува некој, знаеш, од македонски на англиски ни предаваат. Може би е тоа окей за мене, во моите очи тоа не беше апсолутно окей, значи не можеш никако да го напредуваш јазикот. Окей, насоката е превод македонски англиски, ама јас тука некако видов дека, сватив дека уште во прва година, окей, јас како преведувач, како наставник, апсолутно не се гледам. И тука исто пак доживеав таков демотивацијски момент, као како сега да се откажам ли. Сум прилично амбициозна, компетитивна, сакав да ги дам сите испити, сакав да положам. И едноставно имаше тоа шанса, јас многу сакав да дам во Америка. И си реков, окей, ќе бидам практична. Ке дозволам Америка да ме мотивира, тоа да биде мотивацијата за да ги положам сите испити, за да можам да отидам. Work and travel. Work and travel, да. И тоа беше супер за да го завршам факултетот. Затоа што иначе јас мислам дека втора, можда година, трета, ја би се откажала сигурно. Не се видов, едноставно не се пронедов. И во втора година, на почеток на втора година, одам во агенција, сакам да идам за Америка и тоа беше тоа. Тоа беше мојата мотивација. И work and travel два пати мислам. Два пати беше. Што е, што може да извлечеш онака како најбоље нешто извади од таму? Најубавото искуство во животот, дефинитивно, со три збора. Од личен аспект многу порасна, многу страшно персонален growth имав. Многу луѓе запознав, учиш многу работи за себе, значи буквално се спознаваш себе. Јас сум човек што сака да патува, да запознавам нови луѓе и тоа ми беше еден вау момент, особено првата година, оној culture shock, кога одиш во земја каде што нели важи за dreamland, каде што буквално ги гледаш како функционираат работите и ми се отворија многу нови хоризонти. Едноставно мора да го доживееш тоа за да видиш како е.
самото тоа што запознаваш луѓе, од мој од аспект кариерен, јас кога првично стасав во Америка, првиот ден стасувам, слетувам на JFK во Њујорк и требаше да чекам на аеродромот некои 3-4 сати, ми се приоди у ВЦ. И одам јас во ВЦ, не можам да најдам огромен аеродром, гледам некои полицајци, како што тргнувам на ки полицајците, excuse me, јас не знав да ги прашам каде е ВЦ-то. Значи, тука ми беше моментот кога што сватив, вау, цел живот учам англиски, јас не знам да прашам за ВЦ. И се здаткав, што е нормално, каде е ВЦ-то, некако отидов, само како одам натаму, се препотувам, викам, о мај гад, човече, не ми се веруваше дека цел живот е ти на факултет, сум се запишала која станува збор за реална пракса, real life, да зборуваш ти со некој native speaker, тоа било... Мислам, окей, ова е мал пример, ама бев пријавена да работам на каса и кога стасав, одма им реков, јас сакам да бидам келнер, затоа што сакам да го извежбам јазикот. Едноставно, кога си келнер, постојано имаш интеракција. И тоа едноставно искуството е неверојатно. Секој што отишол, мислам, сигурно ќе ти го каже истото, дека е многу добро се запознаеш себе си. Се запознаеш себе си, затоа и прва и втора година отидов. Првата година бев у Атлантик Сити, во Нью Джерси, втората година во Аляска бев. Прилично као, беше као, ајде да направам пари, ама ако отидов таму, ни, апсолутно не беше тоа. Сакав да искусам Аляска, да се дружам и тоа беше тоа. Сите шијат у Аляска се за кепечалиме. Кепечалиме, да, ама јас после сакав многу да шетам. Отидов во Хавај, Лос Анджелес, значи сакав да биде тоа, да не биде ај само за пари, да си дојдам кој е тоа искуство. Да. Сакав да се прошетам. Слагам. Да, дефинитивно, мислам, секој пат кажувам, мислам, некој пат и мислам, кога што имаме спомнато на Work and Travel на подкастиве, кога мислам, нека тоа е нешто што е massive experience, посебно кога идеш на факултетот. Си бил ти? Ја не сум бил, за жал. За жал не сум бил и тоа ми е една од најголемите кајања што не ги искусив за време на факултет. Ама преку гости што имам зборано, ама и општо, јас сум многу, ја не сум бил во Америка никогаш, ама нели онака сум инволвиран толку на инволвиран, изложен на американската култура, што сосекам дека сум бил само сегаш. Јас. Ама дефинитивно се ставиш во така ситуација 3 месеци колку и да е, чисто живееш таму, не си турист и тоа мислам дека искуството што е многу многу вредно. Добро и после се врати тука и денуат. Реч, нешто спомнал Кина, ти текнал се. Да, да. Се вратив тука и ете го тој пак момент, леле, сега треба да барам работа, пошто веќе сите почнаа си бараат работа. Јас се вратив на почеток на четврта, имав тука една пракса, моравме да одиме на пракса во Македонија, во една фирма, компанија за преведување и ете баш ми се потврди тоа во фирма, класично. Седнуваш, ти даваат текст, легални материјали преведувавме тогаш, треба да пишуваш целно да си во канцеларија и да преведуваш легални материјали. Јас како исклучително креативна, кога го видов тоа, си реков, оу но, значи нема шанси јас да барам ваква работа. Едноставно, јас лично не се гледам, да не ме сватат сега погрешно, нема ништо лошо во тоа, нели? Само јас лично од мојот аспект, апсолутно реков не. И сакав, некако бев жена за искуство, сакав повеќе искуство надвор, да искусам што повеќе, затоа што веќе туку уште бев загрејана од Америка и се мислев дали додам уште еднаш, ама некако сите ме предомислуваа, осмисла, четврта година си, ризично е дали ќе добиеш виза, имаше баш тој период, се сеќавам од Србија, мислам многу луѓе остана и некако ја стегнаа работата со визи, не даваа баш на секој. И се откажав од таа идеја и тука се појавува во тој период, многу актуелно беше, додеш во Кина и да работиш како наставник по англиски. Имаше некој од Македонија отиден, имаше од Србија. И тоа беше джекпот момент. И јас реков, окей, не се ни мислев едност, онака буквално беше одам. Одам, ме примиле, не ме примиле, одам за Кина. Многу висока плата, исклучително висока, мислам, нереална за таква професија, што работиш со деца. Јас не знав што ме чека, имав рачуно и со деца нула искуство. Нула искуство. И ми побара, може ли не направиш као интродакшери видео да видиме твоето искуство и јас на некој начин, кога пред додам, мора сватив дека јас морам некако се продадам, затоа што бара луѓе со искуство. И окей, реков, white lies, ке кажам дека имам. Значи, ке пробам. Знам дека, едноставно знаев дека ме бива. Знаев дека можам да го маневрирам тоа, знаев со деца како, знам со луѓе како, окей, ајде ке пробам. И... пуштам камера, снимам едно видео, јас сум таа и таа, вау, супер, со деца, вака треба, така треба, нешто прочитав. Што кажа дека имаш искуство?
кажав дека имам искуство, дека сум работела, дека тоа е мојата љубов, пасија, окей, дел имаше да речам мала лага, дел беше вистина, да, тоа ми било љубов, дека со деца не сум се пробала никогаш, ама некако, не знам, имав некој, знаев дека можам. Добро. И го праќам видеото и не помина, не знам, 2-3 дена, ми пиша, окей, при мене си. И не само тоа, ми пиша дека немале такво видео, дека се пресрекни што ќе дојдам јас кај нив. И моето видео после го видов на не знам колку страни, како пример, како треба да изгледа introductory видео. Пошто јас го направив тогаш, исто зборував со акцент амерички, и они тоа го бара. И окей, ме примија се, отидов за виза, ме примија за виза, сето тоа се спомина супер. И отидов во Шангај бев. И се сеќавам дека првиот ден кога стасав на работа, имавме како тоа се баш строги демо часови. Ти даваат деца, децата седат со родителите и родителите те гледаат тебе како ти предаваш и како се понашаш, дали зашто ти се деца 2-3 години, тие деца буквално се многу мали, тие не знаат ни кинески, а не па англиски, едноставно единствениот начин да им објасниш е да бидеш кловн и да користиш гестикулација, едноставно да to keep them engaged, значи едноставно те гледаат. На 2 години? Да. Што с бебиња? Бебиња, да. И? Да. Имав деца што не можеа сами да седат, па мора родителите со нив. И тоа е стварно голем притисок за јас. Препоставам да се некои побогати фамилии во Кина. Да, да. Тоа се приватни школи и се, да. Родителите се многу богати, они имаат, го имаат тој мајнцет, никако како не е мајнцет, туку дури како малку име, како... статус. Знаеш англиски? Статус да знаеш англиски, дека да, баш статус да дека важиш за нешто, дека си по од си стагнуваш од другите. И се сеќава ми дадоа час, имаш искуство, имаш, јас се да. Јас сум нака fake it till you make it, да видиме како ќе иде. И ми ги даваа часевите, претходно имав шанса да изгледам неколку видеа, првиот ден да видам како функционира начинот. Се сеќавам дека цела вечер ги гледав видеата, онака учев, јас од видеата научив, јас од гледање, некако се обидов да го изимитирам тоа. Имав демо час, стасавме на демо часот, јас, ајде, ура, бура, со децава, ги играм, нешто, баш беше интерактивно, се супер. Кажував некои шеги, кој што во, сега јас ако ти ги кажам, ти сигурно нема се смееш, ама предпоставам хуморот ни е различен. И родителите паѓаа од смење и ми рекоа, окей, ти си вработена, немаш тренинг, имав ми дадоа, ми доделија као тренер. Тренерот ми рече, нема потреба, седеше у училна, јас со децата почнав одма. Значи, буквално, јас не знам како, ама ете, дали таа верба, некако тој конфиденс дека можам, ми помогна, стварно да можам. Со родителите со на англиски зборуваш? Да. Пак ми е чудно, лудо ми е 2 години, као некоја, која поентата? Стварно не сам. И е пре изморително за тие деца тоа да го учат. Тоа значи учиш, буквално учиш 5 збора на денот, некои флешкардс со мечиња, па кај е мечот, значи тоа е буквално градинка. Тоа е градинка, само што пак учат. И кој беше најстариот на старата возраст? Јас додека бев таму имав деца до 6-7 години, значи имаш и поднапредни нивоа, а кога се вратив побарав да работам со adults, значи со возрастни луѓе, и имав приватни часови. Значи, нив им држав приватни часови, затоа што сега сигурно ќе се сложат луѓето што работат со деца, дека тоа е стварно енергетски исцрпува. Буквално ти да си константно engaged, а јас сум таква која давам, значи 210% се давам, и после тоа, едно 3 часови, ако имав ја после тоа, се враќав дома и само гледав креат да фатам. Значи, тоа е стварно, стварно тешко. Особено ако не е на твојот јазик, па може да им кажеш, иди седни ваму и направи ова. Се беше преку глума и преку интеракција да сватат. Окей. Okay. Колку време беше таму? Па, скоро една година. Скоро една година, некои 8-9 месеци, така нешто. Надвор од тоа што продаваше часови, друго искуство што имаше таму? Па, искрено ти кажам, единственото нешто што мене ми се допадна во Кина беше работата. Ништо друго. Јас не се пронајдов воопшто таму. Лайфстайлот, луѓето, културата, храната. Мислам, не е апсолутно ништо не ми се свиеше. Многу се затворени, некој роботски начин на живот. Са може нема се сложат другите со мене, јас, тоа е моја лично искуство. Многу работат, нема социализација, не се искрени, многу се индиректни, нема да ти кажат никогаш во лице нешто што мислат. Ништо, буквално ништо не им се свиеше. Друго, освен работата, која што тоа им исполнуваше, па и, нели, нормално и финансискиот придонес беше супер, така да...
И кога се врати, ми кажа дека си имала идејата за ова, за Zenfluent. Да, не беше тогаш идеја за Zenfluent, беше за нешто, не знам ни јас што, нешто друго, ама некако имав нешто, некоја чувство дека можам многу повеќе од тоа што моментално го правев. Ја тогаш и си имав некој пејдж на Инстаграм, си имав некоја страна, си правев маркетинг, тоа као сайт хасл ми беше буквално така од... Не, во тој момент не ми генерираше некој, не знам, бог знам колкав приход, ама ми беше како си го работев тоа настрана. Ама некако, кога се вратив, имав идеја да го пренесам тоа од Кина тука, кај нас во Македонија, значи да направам, да основам таква школа, која што баш ќе биде нетипично за тука. Ама кога се вратив, некако се откажав од таа идеја, од смисла, мајнцетот на луѓето не бев сигурна дали ќе го прифата, заради тоа што ако јас тоа го направив како што јас сакав, да биде баш исто како таму, и цените ќе беа многу повисоки. И сметам дека сметам дека луѓето овде не инвестираат толку многу во такви работи, во едукација, и тоа беше главната причина да се предомислам. Иначе се јавував во прв пат, го немам со никој правено муабет. Се јавував на школи во Германија, во Шпанија, кои што имаат филијали кои што можам да ги донесам кај нас, ама се откажав од таа идеја. И тука би спомнал сфере да го се кажа тоа, Инстаграм акаунт имала. Да. Што го порасна од колку? 300 нешто? 300.000. 300.000 followers? 300.000 followers. И после го продаде? Да, го пораснав, тоа беше као нешто wellness, fitness, тој нич беше. Јас креирав контент на Canvas, имав еден вебсайт, си пишував на вебсайтот, па ги носев од Instagram, значи некој афилијет маркетинг правев со реклами. И кога сватив што сакам да работам, ова беше веќе, значи ти кажувам, последните две години, пред две години, реков, окей, ќе го продадам, пошто јас влегов all in во сето тоа и се оставив на страна, значи буквално ништо друго не работев. Приходот од тоа ќе го вложам, ќе буквално живеев од заштедени пари, а тоа беше тоа што си ја продав страната и така почнав со ова што се го правам сега. Значи и дури пред тоа сети што го правиш, што имаш сега скоро 2 милиони фаловерс, преходно со тотално друг топик си имала 300.000 си имала со време. Да, тоа, ти викам, тоа беше нешто во тој период, ја одеше, мислам, може и сега оди, ама знаеш тоа малце некој баш маркетинг, хелт, фитнес, тие теми што јас, например, немам knowledge во тоа, ама срчаш на Google, имав knowledge во копирайтинг, па пишував текстови, справив слики на Canva, тука многу научив skills на Canva, така да тоа беше баш некој сайт хасл, можам да кажам. Да, колку време ти требаше за да стигнеш до тие 300.000 фолоуер? Колку време ми требаше, пошто маркетот беше Америка, многу беше лесно, мислам дека можда една година, две години уствари, две години. Ама тоа беше работа, ставаме еднаш у денот, постирам, пример. Или, извини, еднаш во неделата. Значи тоа не беше како што сега баш генерирам многу контент. Тоа беше еднаш во неделата, кога имам време. Знаеш, како викат, еднаш е среќа, два пати е способност. Значи, така да, ти, мене ми дело дека ти имаш ова решено како да растеш на социјални медиуми. Така да, ај кажи ми како да растове за јас од почеток. Јас што треба да направам, што ми дала? Уф, широка тема. Знаеш како може, да, можам сега да ти кажам од па од личен аспект, така? Можам да ти кажам како јас сум постигнала, ама мислам дека, баш ова го размислував пред некој време, како кој е клучов, како кај мене, што било клучно за јас да успеам, и сега можам да ти кажам, да, буквално јас станав контент машина, ти знаеш што правев, јас идам во канцеларија и правев огромен план за цел месец, една недела правам само ресерч, и секој ден го работам само тоа, нема други таскови, ова, секој ден правам само ресерч, следната недела генерирам контент, пишувам, значи правам скрипти, што како сакам, третата недела снимам, четвртата недела едитувам, и после тој цел месец се постираат сите тие работи. Да, можам да ти кажам, окей, ставај контент, прави контент, снимај се, покажи дел од твојот живот, може би дел, кажувам, дел тоа 10%, ако, нели, зависи која ти е целта. Ама најважното нешто е со каква намера. Значи, најважното е да имаш добар интеншен. Зашто ако интеншенот ти е тебе брзи пари, или, не знам, чисто се пробам, ај да видиме како киде, ај, да видиме како, мислам дека... не можам да кажам не, окей, има луѓе кои што успеале, ама не знам до кога. Не знам до кога. Јас во ова влегов, знаејќи дека ова е тоа што јас го сакам и дека ова ќе го правам,
и понатаму на long term. И мислам дека најмногу беше мојот intention беше лично остварување, кариерна слобода, можам да кажам абсолютно слобода беше, и да дадам value, да оставам некој, како кажам, да оставам печат, сега ти преведувам од англиски на македонски, пошто јас на англиски размислувам, и не знам како звучи да оставиш печат, да оставиш некако value, да креативно се изразам. Да. И тоа беше најголемото нешто што, знаеш, како те води, пошто ти, која не гледаш резултат, ставаш контент и сега не гледаш резултат, и нормално е да изгледа демотивирачки. Јас верувам дека те следат луѓе што се сигурно сакаат да почнат, и има многу луѓе што почнале и остајле, по 2-3 месеци толку. И единствениот начин да останеш мотивиран е да имаш као why, као да имаш intention, да имаш, тоа е таа мотивација која што ќе те тера да бидеш дисциплиниран. Во мојот случај, јас глегов и реков, оке, јас си дам една година. Една година. Кој им кажав на луѓето околу мене, луѓето ми се смеја. Ми кажа, ти дали си нормална една година? Ти знаеш што е тоа? Оке. Ако не успеам, оке. Една година. И имав запишан, имам еден планер, 10K followers на Инстаграм. 10K, за да важам како, знаеш, да можам да продавам. Значи, тоа е тоа. Пак ја кажам, треба да имаш, да постоиш некој цели, ако стварно сериозно влегуваш во тоа. И сега да се вратам, јас сам многу ја издолжив работала, да се вратам на клучот. Па, мислам дека е добар план, апсолутно. Добар план, редовен контент, да си консистент и да најдеш нешто, пак ја кажам, не е тоа нешто да си уникат. Ти си уникат во Македонија, да, ти си го нашол тоа. Ама да најдеш, некако ја знаеш што прав, седно, оке, да видам што луѓе во истражуваат, што се бара, кои се pain points од на луѓе, што им треба. Значи, одав на Quora, на Reddit, на Google, барав сайтови. Тоа е баш длабок ресерч. Значи, секој дневно седам, висам на Google и по цел ден истражувам. И само си запишувам. Значи, што се бара, што прашуваат. Форуми, не знам кај не барав. Одав на други акаунти, купив еден курс од друга. Да видам како она го има направено. Значи, наставно, целосно посветено на тоа да видам што треба. Да најдам некој геп, што го нема, па јас да можам да направам некаков контент за тоа. И тоа е едноставно постојано да постираш контент. Јас мислам дека тоа е. Консистентност, да. И да имаш дисциплина, например, да не постираш сај ке постираме на недела, па после ке ме нема. Значи, направи си план и ако ти е тоа као цел, циљај унапред, со унапред план, да не биде тоа да снемуваш. Пошто ако снемуваш контент, и мене тоа сега ми се случува, тоа е притисок. Мислам, јас сум нели целосно влезена во тоа и тоа има и негативна страна, пошто не треба да се атачираш многу, да се поврзуваш со, емотивно со тоа што правиш. Тоа е лекција што сега ја учам, нели, последна година, ама окей. Како мислиш, да не ти зависи среќата од колку views има нешто кога ќе постираш? Апсолутно, ако одиш по таа насока не си на добар пат. Апсолутно. Не само тоа, туку да не се приврзуваш толку, да најдеш баланс, затоа што еве сигурна сум дека ќе се сложиш. Како предприемач, дека ако целосно влезеш, јас една година јас немав социјален живот, јас не излегував, јас бев по 16 сати во канцеларија и сум работала постојано. Знаеш, како убаво ми е, интересно ми е, си го најдов мојот edge, како е на македонски, си го најдов тоа што ме води, што ми е природно, и ми беше убаво, ама тука има некој дзид што треба да поставиш, има тука некој пресек, затоа што ако премногу навлезеш од тоа и не е ок. Burnout скрос. Доживуваш. Тоа, for sure. Да. Да, мене ми е најголем проблем консистентност, бидејќи не ми е главна нели обврска ова. И баш и приметив многу разликата кога пред претходниот месец, значи мислам дека јануари, мислам дека секој викенд пуштивме епизода. И секој ден имавме клип од секој епизода на социјал медија и повака растевме. Февруари дојде, Шпанија бев, имав други обврски, не можев да договорам гости, мислам дека само пуштивме две епизоди и мислам дека ричот на, мислам дека Инстаграм кој видов дешборд, во јануари имавме 150.000 нешто така рич. Сега сме февруари, јануари имавме 150, февруари бевме околу помалку од 20 нешто така беше. Конзистентност. Така е. Ето го клучот.
Да. Ете го клучот, апсолутно. Да, еден од клучевите, да кажеме. Да, види, има и дел, има и моменти на социјалните мрежи кога паѓа ричот, пошто се пуштаат многу платени реклами, сега ти си со органски рич и не, нормално дека нема да имаш многу рич. Ама тие периоди се обично ето така, околу Нова година сум приметила, нели, Крисмас и се пуштаат многу реклами, Valentine's Day, Black Friday, тие се некои моменти кога баш паѓа ричот. И ричот паѓа на Инстаграм и на ТикТок и на сите социјални мрежи кога прават некој апдейт. А тоа редовно се случува. Во последниве години многу поредовно од предходно. И одма ќе приметиш дропдаун. Значи спаднал ричот, окей. Нема веза, тоа не треба да спречи да не постираш. Дефинитивно. Добро. Ова се што ми објаснуваше звучи многу мокно, посебно затоа што не ве сега кога зборевме со Сокол, он има фирма во инфлуенсерска лапе Creator Economy. И многу сум запознан со таа индустрија и гледам дека уствари дистрибуцијата на услуги и на продукти иде кон контент креатори, каде што контент креаторите се уствари тие што се крајната точка до конзумерот. И историски гледано, тој што има крајната точка до конзумерот, тој што ги мочите, тој што ги мушите, тој има највеќе вредност во процесот, нели? Порано беше, нели, телевизија, интернет, па социјални медиуми и сега доаѓа да се врти топката кон контент креаторите. И сами многу ми е интересно, размислувам како концепт, кога тие си некој што очигледно е експерт во градење на таква публика. Добро. По тоа што гледам, размислувам дали некој се размислувал на пример да ја нудиш таа услуга исто кон бизнис. Значи ти усвари се обратно да го правиш. Така. Mm-hmm. Технички ти правиш публика и потоа градиш бизнис врз база на таа публика. А имаш, нели, бизнеси кои што, размислам, било кој бизнес, нели, што е веќе добро поставен, да направи така органска публика, многу голема вредност има. Така е. Најтешкиот дел, најтешкото нешто е да донесеш публика. Најтешко, нема потешкото. Ако ја донесеш публиката, окей, после можеш да се маневрираш како сакаш. Е, тоа е најтешкиот дел. И да, супер ти е прашањето, апсолутно да. Не во може би конкретно во моментов, ама би размислувала за нешто тако. Апсолутно. Апсолутно да, затоа што гледам дека моето лично искуство е супер да почнам од своето лично искуство па да го давам како knowledge на други. Апсолутно. Да. Да, мислам дека тоа е... Да, и мене и многу ме интересира. Мене маркетинг ми е исто многу second passion, да кажам. И од секогаш сум сакала, сум читала, сум слушала, сум гледала, не знам, милион, не милион, окей. Илјада и кусур подкасти имам изгледано за тоа и јас која почнав. Првично влегов од тој аспект, како да направам таква стратегија. Значи, тоа ми е мене многу интересно. Она психологијата, сторителинг добар. Ето уште еден клуч, сторителинг. Да. Да, зашто... Сега дока ми објаснуваше како овде процесот, маркет ресерч, така, пак генерирање као, нели, цел распоред за контент што ќе постираш, кога сето постирање и така, така, engaging audience, тоа е буквално што сметам дека секој бизнес треба почне да го прави веќе. Тие што не го прават, тоа мислам дека ќе бидат сопоставени на назад. Зашто многу бизнеси се уствари онака уште клише стандардни маркетинг стратегии користат. Не знам, ќе земат некој инхаус маркетер и тој ќе им води она апсолутно пак е англиски, не знам, така не ми текна македонски, ама the bare minimum за маркетинг, ќе постираме, не знам, еднаш два пати на Инстаграм, ќе постираме ваму таму нешто, ќе направиме нешто на креатива, ама не се прави брендинг персонал за фирмата. Апсолутно, знаеш како мислам дека многу луѓе неа сваќаат моќта, колку можеш да бидеш моќен ако направиш ето таква некоја стратегија, а тоа е чиста механичка работа, тоа е буквално механичко, секој може да го прави. И поради тоа што неа сваќаат моќта на маркетингот и како можеш да растеш од тој личен аспект, ето така. Ајде ќе постираме сега, ќе постираме утре, а тоа е, значи буквално градиш систем и ако го имаш тој систем еднаш изградено, после е многу полесно. Многу е полесно, а нема подобро време. Сега ја ова стално на стори го зборувам, го поврзувам и со англиското, со она што го работам. Нема подобро време од сега за да почнеш нешто. И нема подобро време од сега. Буквално, значи, онака 100% сум убедена за тие што сакаат да почнат. Отвори на YouTube, имаш фри ресурса за се. Јас така научив, јас како ќе знаев инаку како да направам систем. Оно како да направиш систем. Сум слушала некој друг, окей, видов и си го прилагодив на своето лично, како на тоа што мене ми одговара. Кои се тие начини? Како да правиш ресерч? Многу луѓе не знаат како да прават ресерч.
Значи седнуваш, нели, се има на YouTube, тоа сакав да кажам, тоа ми беше поентата дека кога ќе сфатиш моќта колку ова може да ти донесе, следниот чекор е акција. Преземи акција и мислам следниот чекор е прво knowledge, а после акција. Значи мораш да имаш некој knowledge да видиш како сето тоа се прави. Доволно ти е едно видео на YouTube да изгледаш, после тоа си го персонализираш на твој начин. Дали сметаш дека бизнеси треба да, не знам, е почнат да вработуваат контент креатори? Контент креатор ќе имам. Наместо, или, или маркетерот треба да стане до некаде контент креатор? Не, не би рекла. Не? Не би рекла. Не би рекла. Мислам дека треба да вработат баш да, контент креатори. Сега не знам, ако ме прашаш конкретно за Македонија како професија, не знам дали има контент креатори кои што е така ги нудат освен на Upwork, например, како фриленсер. Ама мислам дека тоа треба да си бидат посебни, посебни бранши, дефинитивно. Шо, како би ги поделили улогите? Шо маркетер што ги прави, контент креатор што ги прави? Па добро, зависи за шо, зависи за шо. Еве конкретно, ако зборуваме за мене, како кога би јас би вработил, еве, ако си ти некој, не знам, ако си фирма, ако нудиш сервис, ако нудиш продукт, како и да е, контент креаторот би бил тој што би го маркетингот, усвари маркетинг менеджерот би бил тој што би правил ресерч, а контент ресерч зборувам, значи би истражувал, би правил ресерч на теми, пак ја кажам, секогаш мора се мисли на pain pointот, како да ги погодиш, да го најдеш тоа што луѓето сакаат, значи ресерч делот, теорискиот дел да кажам, а практичниот дел на контент креаторот, значи самата креација, креативноста, како сето тоа да се изведе и едитот исто може да се вклучи во контент креација. Да. Да, мислам дека сме од некој транзиционен период, бидејќи тоа што имам видено, има огромни брендови, светски брендови, каде што буквално сега зависи и од нивната публика, преставаме и од платформата, може би од на TikTok е различна содржина што би си ја постирале на, на не знам, на Instagram или дефинитивно на LinkedIn. Ама приметив е Lotus што прават нели луксузни коли, спортски коли. Ако отвориш на нивниот TikTok page, тоа е meme page. Буквално постираат memes цело време. Контент креаторот што им ја усвари аккаунт менеджер, знам како се вика на тоа, е, е тинејџер го имаат земено и прави memes. И, и, и гази, као газат као на, на, на TikTok. Огромен имаат following, engagement и се. И го имаат земено овој бренд кој што не е најпопуларен од спортските брендови, сега гази со нова генерација некоја, затоа што го имаат земено тој тренд. Апсолутно. Пак, еве, конкретно ти спомна некој друг, сосема со за мене може би непознат нич, нема врска, нема врска каде си, во кој ниш си, каков контент постираш, пак ја кажам, најбитното е да откриеш. Да откриеш, да си го пронедеш својот. Пошто сите сме ние на некој начин секој од секој гледа, сакај кажат сите го прават истово, ама секој има нешто уникатно и сметам дека баш ако го најдеш тоа и апсолутно успеваш, немаш шанси да не успееш. Само ти треба контент, апсолутно јас сум убедена во тоа. 100%. Океј. Okay. Ти би можела да правиш контент за било која индустрија, мислиш дека? Или па, треба сепак да имаш некоја познавање? Дефинитивно. Дефинитивно треба да имаш knowledge. Дефинитивно и не само познавање, треба да те влече нешто. Пошто ако го правиш заради нешто, заради, е како што кажав, па е со intention, значи мораш да имаш, ако правиш да отидеш viral, и сега ти, ако си константно фокусиран на тоа да направам viral content, што побрзно, нели ние, не знам, иста генерација сме ствари millennials, patience нула, и сега ти ако правиш нешто да отидеш viral, до кога? До кога? Искрено, така, јас така размислувам. Е сега, апсолутно можам, би можел да правам нешто што ме интересира, number two е тоа за маркетинг, што направивме му обед, дека можам таков контент. Е сега, не можам да правам контент за, не знам, за светла или, глупам глупости, ама сепак треба да имаш knowledge и да имаш желба. Желба. Предпоставам и ти од лична желба си тргнал за подкастов, да тоа ти е сигурно пасија да зборуваш за предприемаштво, за бизнес. Да, да, да. Да, право си. Не повеќе размислував за од страна, нели, ако брейнстормаме се како бизнес или имаја маркетинг агенција, кај што прави органски фаловинг за, за, за брендови, како би го извела тоа ако, ако не си, например, ако имаш клиент потенцијален, сега отиваме скрос у хипотетичка ситуација, но ако дое некоја фирма поголема што не си запознаена со нејзината индустрија, како би пристапила да го услужиш тој клиент тогаш во тој случај? Е, па да, добро прашање. Може би, да, па треба да учиш, веројатно.
Треба да учиш, да се да направиш ресърч, веројатно. Не знам кој друг начин би можел. Да направиш добар ресърч, да видиш што пак тука е knowledge делот, ако зборуваме како компанија, са јас мислав дека ме прашаш конкретно за луѓе што сакаат да почнат, па дали можат било која тема да изберат, ама да, веројатно треба добар ресърч. Да. Тоа е добра бизнес идеја иначе. Да. Organic growth branding slash agency marketing. Окей. Okay. Моментално, значи, ова се многу брзо ти си има случајно. Една година. Имаш некои подолгорочни планови? Па имам идеи. Имам идеи, некако немам, не знам, као long term plans, не знам, за 5 години сакам да сум ваму или сакам да сум таму. Сватив дека некако одам по personal feeling. Како во моментот ќе бидам, не во моментот туку зборувам панен, тоа на подолг рок, ама не сакам премногу големи планови да правам, затоа што мислам дека можам да се маневрирам се уште да видам каде поточно би се насочила. Имам планови, имам многу идеи и некако сватив дека како повеќе и повеќе навлегувам во сето ова и се повеќе и повеќе го засакувам. Имам многу идеи како сакам да изгледа сето тоа, да биде не поинакво, пак ја кажам, да биде уникатно за мене. Првичната идеја сега ми е да искрирам повеќе курсеви, да биде тоа баш како некоја академија која што нема да вклучува само јазик, ќе вклучува и mindset tools, затоа што од лично искуство сфатив дека на луѓето повеќе им е потребно за било шо, да научат како размислуваат, значи да го снема тој страф од зборување. Јас па од лично искуство потекнувам, пошто јас сум страшен интроверт, и мене никој ми кажеше дека јас ова ќе го работам, јас ќе го правев ненормален. Значи буквално им викав на луѓето, нема шанси. Така да... Како дефинираш интроверт? Сите имаат своја дефиниција за екстроверт. Да, точно, точно. Добро, добро прашање. Па јас интроверт не мислам на ако си срамлив и ако, не знам, ако си затворен, ако си срамлив, за мен тоа е сосема друго, тоа е personality trait. Така, значи ти си shy person, ти си затворен и како да е. Несоциализиран, например. Тоа не е интроверт. Според мене разликата помеѓу интроверт и екстроверт. Интровертните луѓе... Например, ја, ако излезам јас и ако цел ден сум со луѓе, ми треба период да се вратам малце у себе. Значи, се работи за енергија тука, како ти си ја враќаш својата енергија, како се полниш со енергија. Јас како интроверт, се дефинирам како интроверт, си ја полнам енергијата која си се вратам малце со себе, ки се вратам во себе. А екстровертите пак, обратно од интровертите, сакаат да се помигуле константно и тоа не им смета, тука ги полни со енергија. Тоа е, според мене, тоа е главната разлика. Сето друго е антисошал, шај и така натака. Тие се други веќе, тоа се personalities. И ова спаѓа во personality, ама според мене, например, ето така, ако сум цел ден излезена, после осеќам, веќе чувствувам дека, окей, ми треба малце време да се вратам у себе. Зами се бидеш екстроверт со социјална анксиозност. Може тоа се случи? Па може. И тоа шо правиш? Уф, не знам. Не знам. Тогаш ти треба интроверт да имаш некој до тебе да те смирува. Не знам. Тоа да прекинав нешто што... Па не знам што правиме. Не ми текнуе се. Добро. За академија, за курсеви што ги продаваш, статистики некој може да споделиш колку, од каде ти се нели, студентите, колку студенти имаш... Да, моментално имам студенти затоа што нудам мали групи. Тоа е, значи, fixed number. Тоа е фиксиран број кој што не може да расте повеќе од тоа. Сите курсеви се вкупно во група по 6. Вкупно имам, зависно, 4 или 5 групи. Најчесто 5. Значи, вкупно имам 30 студенти во тој еден месец. Mm-hmm. И статистиките на луѓето се најчесто луѓе од Америка. Односно, не, луѓе од светот кои што отишле во Америка, значи се живеат во Америка, но дали работат во некоја сосема друга сфера, не знаат да зборуваат и тоа им е најголемиот проблем, па затоа земаат курс. Имам од Бразил, значи Америка, Бразил, Мексико и Европа. Европа, значи Германија, Шпанија имам, тие се, таа е публиката. Ти од Бразил и Мексико се спремаат да рипаат преку граница? Па не знам. Не знам, ама имаат многу голем проблем со тоа, со зборувањето. Тие ми се студенти што се стварно тешки за работа. Да? Да. Ти се најслаби, а? Па, најслаби се, со најлош изговор и ми е искрено жал што е така, ама тоа е тоа. Тие се најонаа. Кажи, и од Македонија имаш?
Како? И од Македонија. Да, имав од Македонија на претходниот, имам и уште на овој пак, да. Добро, значи за луѓето кои што сакаат нели да го прават тоа што ти го правиш, како најносторно би почнале? Како би им предложила ти да почнат? Па прво да го претпоставам прво да имаат желба, нели нормално мораш да имаш желба. А искрено одлично лично окружување, знам луѓе кои што имаат желба, ама немаат храброст. И тука е големиот проблем кај нас што таа професија контент креатор, претприемач, сето тоа е нешто многу ново и многу луѓе за жал се уште со тој мајндсет па како нема грешка на интернет, нели мора да се има таа диплома и сето тоа нели некој пат да се помине, структуриран, по структура како што треба. Што во денешно време работите се менуваат и сметам дека треба многу голема флексибилност. Go with the flow, додиме и ние натаму. Да, затоа што пак да почнеш нешто ново, да, застрашувачки, јас го имав тој страв, значи премногу ми било страв што ќе кажат, како ќе ме прифатат, сето тоа, ама и покрај тој страв да проложиш, тоа е тоа. Што би предложила? Да имаш желба, да имаш некој вид на скил по тоа што ќе го почнеш, или барем да те интересира, па да почнеш како сайд хасл, па после да си го најдеш патот каде си. И пак ќе кажам, не постои подобро време од сега, така што сите што се мислат нека не се чекаат, затоа што е најлесно време. Нема вчера полесно. Е подобро време. Океј, okay, ако одиме филозофски. Ама да, стварно, многу исполнително. Еве, ајде, ќе правим ове, мислам, ме интересира како, еве, ти си нешто, правиш нешто свој, колку е таа слобода, колку е исполнувачко чувство тоа, така? Чи која си, која правиш, мислам, дори има и негативни аспекти, секако, ама најубавото нешто е тоа што имаш слобода и што креативно или па да креативно се изразуваш, имаш многу голема responsibility, пошто ти си тој во центарот, така, и сето тоа е убаво, пошто учиш многу работи за себе. Да, дефинитивно. Мислам дека тоа и карактерна особина исто, дали ја сакаш таа слобода и таа одговорност што иде заедно со таа слобода, затоа што мислам дека многу луѓе окей се со тоа да 9 to 5, или како што вика, пак англиски 9 to 5, зараза. Како е на нашки? 9 до 5. 9 до 5, от 8 до 4, кај нас. Да, па добро, има и от 9 до 5 веќе во последно време. Ама окей, да, сосем окей. И сакам да сработам, се ми е структурирано и да се исклучам после, да се посветам на други работи. И тоа е окей. Јас, мислам дека ти кажа в тебе, ја никош не сум бил в работа никаде. Осен, исто. Што сум бил на една-две пракси преходно, што нели тоа не е вработување. И не сум знал за ништо друго освен ова, каде што може би го земаме или ние здраво за готово та слобода, кај што е, ја ако сакам ќе останам денеска до 12 у кревет или може утре нема да работам, ама па наредниот ден ќе работам или наред 2 дена, 24 часа. Ќе се спакувам, ќе идам во Шпанија месец дена, ќе работам таму и така натака. Тоа се добрите страни, лошите страни се нели кога има проблеми во фирма и така натака, кога треба да се платат сметки, од тебе се зависи, да платат да се платат вработени и така натака. Ама да, дефинитивно мислам дека карактерна особина претпоставувам да сакаш да бркаш такво предприемништво, да. Тој лайфстайл. И не е тоа единствен начин, нели, ти да успеш. Баш прехорна епизода, сега денеска пуштивме епизода. Имав другар што се знам со него 10 години, он сега работи во Google, е инженер. Има супер студент на Финки, у Цирих има тоа на ЕТХ, има работи во IBM, сега Google. И он е по сите стандарди успешен истот човек. Апсолутно. Во Македонија. Е сега, за тие дечки што сакаат да бидат нешто, имаат своја, и тоа што кажа ти, за кој дидам факултет или кој не дидам факултет, се за opportunity cost, мислам, окей, идеш на факултет. И посебно ако не знаеш што правиш, иди на факултет. Апсолутно, се сложувам. Ама ако знаеш што сакаш да правиш и идеш на факултет затоа што сите околу тебе ти кажуваат или идат и твои другари идат, треба да бидеш свесен што плаќаш, па плаќаш со твоето време, 4 години или X години, 5 години, и тоа е многу драгоцено. На тие години не делува драгоцено, ама како иде времето, како сфаќаш колку е драгоцено. 4 години посветиш на нешто. Што на крајот денот не е дека ако ти стварно не си посветен на тој факултет, или на тоа што го правиш, на било што да правиш на факултет 4 години, си ги изгубил тие 4 години некаде. И тоа е многу битно на што ќе се посветиш, како ќе трошиш времето. Да, окей, да, си ги изгубил, ама
пак, еве са јас ако се вратам, да, може би не би се запишала, ама пак имаш некакво искуство, пак добиваш нешто така. Значи, окей, не е се толку, ја преска исто тоа го реков, значи сега, знаеш, ако почнеме да ги кажуваме сите негативни работи, окей, ама има и аспект кој што после кога се навратиш, окей, имало некој искуство тука. Да, така, да. Пак имаш некој експириенс. Да. Да, окей, може премногу агресивен стаф е изгубил тие години, ама повише да, колку имаш оптимизирано и максимизирано тоа време и тоа. И си на крајот ден окей, као на млад на тие на 22 години кога ќе заврши факултет, не треба ти биде ништо решено живот, така. На, скоро никој не му е. Окей, а нели слушај, во твојот случај кажи ми од технички особини, као и особини или skills, као, за да го правиш ова, како што треба да знае една личност за да биде контент креатор од техничка страна. Еве, ти си добра пред камера. Едитинг, видео едитинг претпоставувам. Ја видео едитинг научив сама. Добро. Затоа што немав тогаш средства да платам некој и окей, реално постојат многу апликации, многу е лесно. Не е тоа некој big deal, сега ние си мислиме, не знамо ние што се професионалните едитинг софтвери, тоа е апсолутно, тоа не знам да го правам и тоа е тешко, да, ама пак можеш да го научиш. Ама за едитингот јас научив сама, буквално ми требаше можда 2-3 дена и се усовршуваш после тоа. Технички аспект, дефинитивно, да си добар пред камера не би рекла дека е прво нешто, затоа што многу луѓе, јас кога почнам, сега ако си ги видам првите видеа, јас пак ја кажам, не можам да се споредам со некој што, пошто ја многу професионално почнав, пак имав некој аспект кој што уште кога почнав бев професионална и личеше тоа малку по од некој што ќе почне прв пат и не знае. Не би рекла дека тоа е првото нешто, да си добар пред камера, не мора да си. Има многу луѓе, многу, кои што не се добри, кои што јако ги гледам, ми личат толку неприродно, ама имаат нешто друго. Прво, од технички аспект, може би треба да имаш некој basic knowledge, не знам за како се креира контент, значи, па да знаеш, да снимиш, да објавиш, тоа мислам прво най-basic. И пак ја кажам сега тука, може филозофски звучи, но мислам дека тоа е да имаш некој жар, не знам, да, тоа не е од технички аспект, ама така да имаш некој жар што сакаш да го направиш тоа. Mm. А да си добар пред камера, да, ако зависи кој ниш си, значи да имаш knowledge, да знаеш да зборуваш, да знаеш што треба да кажеш, да знаеш како тоа да го направиш, да биде eye-catchy, да биде малку, да кажам, до некаде и clickbaitable, значи онака да биде баш да ти привлече внимание и да имаш добар storytelling. Апсолутно, storytelling е number one за мене. Колку е мислиш, според тебе, ако еве ставам помеѓу предприемач и контент креатор у денешница, зашто, нели, контент креатор почна посебно на почеток на социјални медиуми, YouTube 2008 и така натака, не се ни викаа контент креатори. Таму имаше секој се што беше ентузијаст, беше, ама сега мислам дека најпопуларните контент креатори ги видиш сиде се до некој ниво предприемачи. Така е. Колку кафе според тебе оверлапот и колку има инволвирано предприемиштво во тоа што го правиш? 99%? Не, 100%, јас мислам. 100%? Да. Значи баш предприемач, контент креатор е денешницава предприемач. Океј, пак мислам дека зависи која насока, мислам, зависи за која тема станува збор. Океј, ќе се вратам на 99%, ама да, мислам дека и сите одат натаму. И пак ќе се вратам на тоа дека најтешкиот дел е ако почнеш како контент креатор, да донесеш публика, да направиш комјунити и после тоа имаш платформа, таа платформа можеш како сакаш да ја користиш. Mm. Така? Значи, гледам дека во последно време најмногу од луѓето, мислам јас тоа што можам да видам, почнуваат прво како контент креатори, гради персонален бренд, па после имаш платформата и едноставно можеш да правиш што сакаш. Тоа, имаш дистрибуцијата, после можеш да пласираш туѓи продукти, можеш да почнеш твоја услуга или твои продукти. Ама важно е да направиш и најтешкиот дел е тоа, да направиш публиката и... Да, да. Еве, јас работам исто и со брендове, значи тоа е нешто што ми е дел од монетизацијата и гледам дека е многу, не можам да кажам тешко, ама многу е предизвикувачки да влезаш во мајндсетот на тој што кој што работиш кампањата, а истовремено да дадеш добар, да пласираш добар продукт на публиката која што те следи. Значи пак треба да им го знаеш и мајндсетот и на твојата публика што сакаат да гледаат, да мислиш на многу аспекти и тоа е цела наука. Mm. Буквално е цела наука. Како работи? Може ми даш пример за некој партнершип што си направила? Па
Партнершип, да, еве можам јас партнершип направив, мислам различни видови, нели, со целосна компензација, мислам приходи или со компензација на ти даваат као experience. Не, ти даваат експириенс, тоа ми беше понудено во Турција. Да идам као во Турција, нели, важи за најдобрата медицина, и мене ми понудија, сакаш ли да доеш да ти направиме заби, значи онака ти те направиме whitening, сите тие ствари. И за тоа искуство што не ми понудија, да нели, пак имаше дел компензација, ама и да искрирам видео кое што ќе го поврзам на некој начин со мојот контент. А пази, разликава, значи, за полекар, англиски. Како ќе го поврзаш? Така, тука е тој момент као да најдеш начин пак да направиш соработка, а да биде тоа поврзано со твојот контент. И јас направив видео као учиме јазик, као кога си на заболекар, како да зборуваш. И на тој начин го поврзав тоа. Така да, тоа беше една соработка, а ме прашаш као технички аспект, како функционира? Што мислиш по технички? Не, повише ме интересира како се структурира, како те пристапуваат, како иде преговарањето, нели? Па ти пристапуваат на мејл, значи добиваш мејл, мислам јас лично со искуство, јас немам ни многу искуство, искрено немам, повеќе имам одбиено отколку што имам соработувано, затоа што баш сум некој менаџер агент не може да представи, или? Не, се сум сама. Пишете ми мене. Добивам мејл, заинтересирани сме за соработка и најпрвично сакаат да имаат мал кол, највеќе од брендовите што ми пристапиле до сега, да имаат quick call, да видиме за што е соработката. И после тоа бараат медија кит. Јас имам изработено медија кит, тоа се цени, пакети ако имаш, да го видат твојот рич, значи тоа константно се менува цело време. Во тој медија кит е твоето портфолио, со кој си соработувал, буквално се е за тебе. Значи колку ти е речот, колку ти е енгејджментот, колку они може да очекуваат енгејджмент ако ставиш ти видео, ако направиш стори, значи буквално портфолио за тебе. И според тоа, првично јас одлучувам дали воопшто сакам да соработувам, ако сакам, сакате ли да ви пратам медија кит, окей, после им го праќам, ако им се свига, окей, ако не, има ли простор за да се соработува или нема, секако, нели, од цена, па колку наплакеш за ова, па има многу различни, сега да не навлегувам, значи се наплаке и за видео, па се наплаке и за media rights, ако они го користат моето видео како advertisement, па тоа се други цени и така натаки, така натаки, пак ќе кажам, тоа е наука што јас ја учев од Google. Да, тоа ќе да прашам, вие сите работи, од кај ги дознати? Од Google и од Instagram experts. Следам многу луѓе Instagram experts и кажуваат. Значи, тоа ти е free knowledge, кој што е многу-многу поценето и што мислам дека ако само малце го следиш тој free knowledge, што многу луѓе го даваат, може да научиш многу работи. Јас така научив, немав никаков knowledge, ни курс, ни ништо. Значи, си учев онлайн. И едноставно пробуваш и искуство е. И се билдеш. Првата реклама беше катастрофа и после тоа како идеа следните, значи што беше катастрофа? Па мене не ми се свиеше, значи сега рачуни то со тоа искуство и сегашното искуство, а што е пази една година, не можам да кажам дека имам повеќе искуство во ова. Мислам дека било катастрофа направено. Ама може сега тие кои вишни имаат изгледа катастрофа, мене не ми личи окей. Сакам да кажам од твоја страна катастрофа, значи. Да, од моја. Ама си се билдаш, ти ги билдаш скилсот, тоа е најубавиот дел. Значи, само пробувај, не чини, не оди, ова оди, по ова се бара. Но ставно и самиот учиш што иде, што не иде. Што е онака најбитната лекција што сега имаш научено? Најбитната лекција? Па, мислам дека би кажала дека балансот е се и дека ако нема баланс, може да си изгубиш малце сето ова, кој што јас малце да кажам можам тргнав на тој пат. Малце доправме на таа тема преска, у смисла... тој социјалниот аспект дека мораш да го припазиш и да имаш баланс, во смисла да не се приврзаш многу емотивно со работата, да ја трнеш работата настрана и да имаш аспект дека животот тече и дека нели мораш да социализираш сите тие работи, тоа е многу важен скил. Тоа е најголемата лекција, да научиш да балансираш помеѓу работата и персоналниот живот и да не биде работата се. Ето, тоа е, мислам дека би кажала најголемата лекција. И исто така, ако влегуваш во нешто вакво, на пример, било што дали контент креатор предпримаштво, да влезеш сериозно или да почекаш. Не викам да не влезеш, туку да почекаш, можеби да се пронајдеш повеќе. Ама тие две клучни работи, не знам сега ти дали ќе се сложиш со мене во некој дел, ама мислам дека тоа е стварно многу важно. Дефинитивно за
Па и за, за двете работи би се сложил. Да. А што е тоа што мислиш дека треба почекаат, ако не, ако не го сеќаат? За што се чека? Не, не да се чека, не во смисла да запреш и да не преш ништо или да се откажеш. Тука едноставно може би... Еве сега не знам, има многу луѓе. Јас имав едно објав, која достигнав милион фоловери. Насловот на видеото беше како го следиш талентот и го да го направиш талентот во своја кариера. Mm-hmm. И многу луѓе ми пиша, јас стварно бев изненадена и не очекував, пошто тоа малце ми беше мене како маркетинг трик да ги привлеча да гледаат. Немаше ништо во тоа нешто толку сериозно. Многу луѓе од Македонија исто многу ми пиша, као јас ја мразам работа, воопшто не сакам, а како го направи тоа, како си го најам талентов, како да го пронајам се тоа. И во тој аспект мислам дека, окей, ако се уште не знаеш на што можеш да се насочиш, не знаеш, немаш појма, е, сакаш да почнеш, немаш појма, и окей, има многу луѓе такви, тоа беше моментот, почекај, биди практичен, работи на работа и почни нешто на страна, почни да учиш. Почни со тој дел, почни, имај некаков knowledge, инвестирај во некаков курс. Еве, ако малку нешто така те интересира, почни, биди, истражувај, пронајди се, барај се, а не одма да влезеш во тоа и после сватиш дека тоа не е тоа, па се ракеш назад. Во тој аспект мислев, почекај. Во смисла, инвестирај у себе, у својот knowledge и билдај вештини. Се слагам со тебе, да. Прво, многу луѓе не знаат што сакаат. Многу, мислам дека многу ретко, посебно на млади гуја да дознаеш што те влече. Мислам дека баш тие луѓето, најсрекните луѓе се тие што усвари на многу рана возраст нашле тоа што го сакаат да го прават и добиле поддршка од луѓето околу нив да го прават баш тоа. Тоа е многу ретко. Прво ретко да го најдеш рано тоа, а уште поретко да добиеш и поддршка за тоа да го правиш. И се слагам комплетно и мислам од на таа тема исто пропуштам почекај, не јас почнеш да правиш контент за нешто што не си експерт исто и тоа мислам дека има многу проблем затоа што зашо би те гледал тебе? Мислам, не тебе, туку дали некој што ти не си експерт од поле, која што има 100 други што имаат повеќе од тебе искуство и се подобро тоа да го зборат. Ја увек тоа си го размислував и затоа ја имам многу исто и лични моји мислења кога доаѓа до предприемништво и бизнес и како треба некои работи се дешаваат и во Македонија и пошироко. Ама ја не сосекам дека сум го имам тоа педигре да зборувам, па затоа ја структурирав ниво на, мислам, го структурирав како подкаст, каде што повеќе става фокусот кај гостинот. Так. И е повише моабет, каде што луѓе се зборуваат за идеи, наспрема ја се ја зборам и да солам памет за вака и вака, ова и она така. И сметам нека во право си за тоа, дека прво најди тоа што те влече, ако не знаеш што те влече, експериментирај додека не знаеш што те влече. И тука би рекол дека има работи што може нема од почеток да те влечат. Мислам дека се што подобар стануваш во нештото, тогаш повеќе ти се свија. Така да и тоа е исто момент каде што може би логично ки треба да избереш што е може нешто просперитетна кариера да биде. Па навлези во тоа, дај некое време, па види колку ќе станеш добар дали ги ти се свија. И кога ќе станеш добар, после пробај еве да го споделуваш тоа ако стварно ти е пасија. И на трета точка е како не мораш да бидеш контент креатор така како. Така е, така е, апсолутно. Јас се сложам 100% и исто можам да додадам маркетот е многу оверкраудед, тоа е факт. И многу луѓе кога сакаат да почнат, па чеки се, па тука, па ова за сите прават контент, или не знам, сега е многу популарно, не знам, да правиш ревју на YouTube, конкретно, ревју на продукти, тоа е многу популарно и кога сега некој ако го има тој скил и ако единствената причина преди која што не почнува е затоа што е оверкраудед, а факт е тоа дека е оверкраудед, да, и секаде ќе најдеш нешто што има. Значи, во секој ниш има. Ти не можеш да бидеш уникатен. Можеш во не знам каков случај да бидеш да набедаш нешто прв. Ама моабетот ми е дека треба да пак, како што кажа, пробај, види, почни, има нешто кај секој уникатно кај што луѓето ќе го препознат. И пак ќе се вратам на тоа што го кажа, зашто баш тебе те слушаат ако стварно не си скилд. И сакав да напоменам дека во овој overcrowded market многу е лесно да видиш кој ти продава магла, одма можеш да видиш и кој вистински ти дава value. Така да, дефинитивно, билдање на skills е number one. Okay. Thank you многу што дојде, Марија. Фала ти тебе на поканата. Па се гледам нареден пат. Се надевам. Ајде, чао.